Времево си врви, а и Нова година се ближи. Туку да ти кажам, арни сме со здравјево, еј. Да поживееме уште некоја година, да ги одгледаме внучињата. Ба не. А шо знаеш, можеби и на Јовче на свадба ќе му играме, шо велиш, а? Е, најголемата радост ќе ми биде тоа. Е, така. Така е. Е, море, кој ќе се сетам. Абе, се нешто често се сеќавам на младоста, така убаво ми оди на душата, убаво. Убава младост имавме, а? Убава, убава. Јас, лична, лична, абе, полична мома од мене немаше, нели? Ах, да не пукнеш, млада ме прелажа, туку не и се. А да ти кажам, и ти не беше за фрлање, море. Е. Како сега да те гледам, личен, личен, тазе вака бричен. Абе, како од карпа одвоен. Така се ви. Така беше. Како од карпа одвоен. Се подоко ме гледаше, Ване, сети се. Туку помина тоа. Абе, одевме на училиште, ќе се вратевме дома, не учеа која поубаво ќе сплете, која поубаво ќе навезе, која ќе биде почесна, која ќе биде почиста. Така. На време да се легне, на време да се стане. На време да се легне. Така беше. Бабини, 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 бабини. Смирете се. Јовче, абре, поголем си, синко, па ти? Седи. Ајде, бабе, ајде. Оди топката таму да си ја донесеш. Со топка дома, види го. Елката ќе ја турнеш. Е, види. Ајде, бре, Ване, не ги карај децата. Абе, како не? Еден весник да не може да се прочита на мира од нив, едно луле да не може да се испуши. Шо е ова сега? Е, види, види. Трчај тука. Рипај, скокај, надвор е за скокање и за рипање. Ване, кај се видело, бре, убава баба и мирни деца, а? Нема, па нема, нормално. Уба, тара баба. Муа! Е, бабичке, кажи бе, злато мое. Каде се мама и тато? А мама и тато? Па мама и тато в кафеана, сине, бре, гледај ти баба и дедо, тие што ве чуваат убави на баба. Бабо, а вие кога бевте помлади, одевте во кафеани? О, сине, како не одевме со дедо ти? Да ти каже баба. Имаше една кафеана во градскиот парк во градов. И секоја сабота или недела, така, кога бевме слободни, ќе се дотеравме со дедо ти, ќе се облечевме, море, рака под рака, право во парк. Ќе лапневме по некое кебапче и оп, дома. Татко ти беше мал, свекрва ми го чуваше него, како сега јас вас што ве чувам, злато. А? Бабо, а вие во ваше време гледавте телевизор? А, не, бабе, ние немавме телевизија тогаш, како вие сега по цели ноќи вака што дремете пред телевизорот. Па што имавте, бабо? А, што имавме? Е, мари сине. Имавме едно радио. Какво радио? Абе, старо е, старо. Ама тогаш беше за нас нешто од... Што да ти каже, баба? Долу во подрумот ја фатило, можеби. А, Ване! Едно, два, три прста, така прашина има, нели? А? Радиото го чувам за спомен. Ама децава треба да го видат, да ги однесеш треба во подрум долу. Кој ќе стаса време и тоа ќе биде. Е, добро, дедо ти малку е мрзлив, туку ајде, пушти го. Е, да ви каже баба вака. Немаше некоја програма на радиото, арно ама имаше една емисија што се викаше „101 приказна“. Толку многу дава? Абре, сине, јас исто вака ја прашував мојата мајка: „Мамо, бре, па кога ќе помине таа 101 приказна?“ Мајка ми велеше: „А, бре, сине, ги кажуваат, ама една по една.“ Какви приказни? Ќе го залепевме ушето вака на радиото, слушаме, слушаме, слушаме. Ќе завршеше приказната, кое дете вечерало, кое не вечерало, кое миено, кое не миено. В кревет. Утрото мораше рано да се стане, на училиште да се оди, сине. Е, така баба живееше. Абе, какви приказни беа тоа? Никакви приказни. Од моите приказни поарни нема. Е, како да не? Нема. Еј, само ги лажеш децата, бре, ајде, бегај таму. Само ги лажам децата. А, како не? Моите приказни, јас сум ги лажел децата со моите приказни. Може да сум излажал, може да сум измислил некоја. Ама оваа приказна, оваа приказна што сега ќе ви ја раскажам, ја немате чуено, а жива вистина е. Ајде, чуеме. Е, ајде. Е, се беше расчуло оти се појавила некоја голема мечка. Да. Што голем зулум правела. Е, падна снег. Реков јас, шом падне снегот, мечката ќе се прибере во пештерата, оти мечките зимски сон ги фаќа, зиме спијат. Тргнав јас, ја земав пушката, се наоблеков убаво, право горе планина. Одам и навистина гледам една пештера. Наслушнувам вака, внатре нешто грчи. Вака. А, реков, ова е мечката. Се приготвив, ја земав пушката, ја земав, ставив во пушката два куршуми, зашто ловчиска беше таа. И реков, сега мечката е моја. Нанишанив во темнината внатре. Полека, чекај, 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 ќе ви раскажам. Полека, седи, не се плаши. Нанишанив така во темнината, во пештерата и бам со пушката. Бам со пушката, ама не ја погодив мечката. О, фала Богу, о, фала Боже. Кога се разлути мечката, кога излезе надвор, кога рече: „Оу, оу.“ Абе, една мечка, мислиш, четириспратна куќа беше. Бегај таму, бегај ваму, нема кај да се сокријам, ако се качам на дрво, мечката по мене ќе се качи на дрво, ќе ме изеде. Нема кај да се сокријам, удолу високо, угоре длабоко, угоре длабоко, удолу високо, реков, знам, се снајдов. Гледам меѓу едни две карпи, вака, малку местенце, како шуплина една, и се пикнав внимателно внатре. Мечката стои од надвор и со шепата само вака прави. Уел, да ме фати сака мене. Леле. Спас нема, си велам. Отиде, готов, Ване, мечката ќе те јаде. Се сетив едно време. Ќе сторам вака. Ако нанишанам, бидејќи ми беше останал уште еден куршум во пушката, во карпата од спротива, куршумот ќе се одбие, ќе удри во другата карпа и право во мечката. Ете спас за мене, си реков. Така и сторив. Нанишанив, бам, куршумот во карпата, во другата карпа и не ја погоди мечката. Е, сега што правам, реков, сега готово. Се сторив жива вода, ама оваа глава, оваа глава коза не носи, ама ум има. Едно време се сетив, излегов пред мечката, а таа уште со две мечиња стои и ме гледа. Леле. Каде, вели, сега? Јас. И велам: „Стој, баба Мецо. Еве ти тебе, баба Мецо, 1 кило Еврокрем. А вам, мечиња, еве ви по едно чоколатце Тоблероне.“ И мечката се смири. А таа ми вели: „Е, шом толку добар си бил ти, еве ти едно грне мед, да го носиш на внуците твои. Е, сега медот што го јадете вие, е од баба Меца. Абе, дедо, бе. Баба Меца не прави мед. Не прави баба Меца мед. Кој прави мед? Пчелите. А, браво. Така е. Е, пчелите, пчелите, значи, пчелите имаат крила и си летаат од цвет на цвет и си прават мед. Што се пчелите? Птици. Абе, на дедо. Ај, пчелите имаат крила, ама не се птици. Пчелите се инсекти и летаат од цвет на цвет и ни носат мед. Е, оваа приказна досега имавте ли чуено? Не. Не, дедо, не. Дали е вистинска? Да. Дали лажам? Не, е, дедо. Така. Е, ова беше приказната што сакав да ви ја раскажам и што ја немавте чуено досега. Ете така. Ај сега седнете, седнете малку. Ете така. Шо приказна беше? Ајде, море, ајде. Ај, бабо, не сум знаел јас приказни да раскажувам. Сум лажел. Како не? Ете. Ај, оставете ме на мира сега да читам. Абе, сине, види, баба приказни не знае. Ама баба знае игри. Какви игри, бабо? Игра на желби. Како се игра? Еве, баба ќе ви каже. Еден по еден ќе почнеме. Туку, абре, деца, кај ми е мене најстарата внучка? А? Не знам, бабо. Еми, бабо, Каде отишла? Требаше веќе да е стасана дома. А, таа љубовџика. Најди барем малку време и помисли на мене, сети се на нас. О, уште сонувам за тебе и од сон ме буди твојот нежен глас. О. На овој ден, на ова место и време, со тебе бев, но сега сама јас стојам. И секој миг со тебе розов ми беше, а сега животот мој во сиво го бојам. Најди барем малку време и помисли на мене, сети се на нас. О, уште сонувам за тебе и од сон ме буди твојот нежен глас. О. Истиот ден, и тоа место и време, и јас сум иста, но не и таа со тебе. Баш е слатка и убаво ти стои, и слеп би видел, па таа личи на мене. Најди барем малку време и помисли на мене, сети се на нас. О, уште сонувам за тебе и од сон ме буди твојот нежен глас. О, и еве пак срце јас ти отворам, нема што да сокријам. Знаеш ли, очи кога затворам, секогаш те сонувам. Најди барем малку време и помисли на мене, сети се на нас. О, уште сонувам за тебе и од сон ме буди твојот нежен глас. О. Најди барем малку време бабо, еве. Бабина, кукло една. Седни си, злато на баба, седни ми тука. А, деца, да продолжиме. Како реков, игра на желби. Се игра еден по еден. Еве, Ангелчево. Ангелчево ни е најмлада во семејството. Ајде, сине, да почнеме од тебе. Ајде, бабе. Еве вака. Застани тука. А, чекај. Да ти каже баба. Затвори ги очињата. Притисни со рачињата. Ама немој да ѕиркаш. Добро. Помисли си една желба. Секоја желба замислена пред Нова година, да знаете дека ќе ви се оствари. Еве и мојата Ангела има желба. Посакувам, посакувам. Што е ова, е? Здраво. Што? Здраво, бе! Слабо ве слушам! Како сте? Алал да ви е! Ама и мене, ама нема снег! Каква е оваа зима без снег? А јас знаете кој сум јас? Не знаете? А јас сум снежниот човек. Ова, не сум сега човек, снежно човече малечко. Абе, мрсуковци едни, вие ли ме викнавте овде? Е, сега да или не да знам? Не да. Која не да? Не да. Кој ме повик? Ти! А, многу ти благодарам што ме разбуди од зимскиот сон, мене, малото снежно човече. Еве јас дојдов. Многу ми е мило ем драго. Да се поздравам и со другите. Дедо, како си бе, дедо? О! Полека стани, дедо. Добар ли си? Добар. Малку, да. Ете, така, старост, ама добро е. Добро. Здраво е! И ноне била тука, чао. Бабо, и ти си тука. Е, тука е. Леле, бабо, бабо, да те прашам. Зошто ме гледаш така? Зошто ти се толку големи очите? Ха? Затоа што гледа по цел ден шпански серии, затоа. Абе, дедо, бабо, не кажувај. Бабо, зошто ти се ушите такви големи? За да може да те чујам. А бабо, зошто ти е устата толку голема? Е, не, ми се погоди виглицата од социјално. Абе! И ја згреши ја виглицата. Абе, бабава не ја знае приказната, а ја влегов како што треба. Па, дедо бе, не си ја научил бабата приказна. Слушај, на бабата сите приказни се измешани. Таа ја има измешано приказната со волкот и седумте црвенкапи, затоа. Ај, бе, со кого ја овде разговарам? Волкот. Па волкот е со седумте јариња, бе. Е, така е. Значи, седумте јарина и Снежана. Сега јас ќе ви раскажам една приказна. Сакате да ви кажам? Ќе ви кажам приказната зошто мене ме викаат снежното човече. Така еден ден си шетам ја покрај Мавровското езеро. И си берам печурчиња, ќе си правам манџичка, и оп! Една печурка убава, црвена, со бели точкичиња, и ја ќе си ја правам вака, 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 и ќе си лапам печурчиња, шлап, шлап. И некој вика: „Не!“ Знам кој е! Кој? Волкот! Не бе, ви го, дедо. Не! Не! Вика некој тука од брдото. Гледам, не можам да верувам. Црвенкапа! Црвенка па! Леле, ете. Не Црвенка па. Не Црвенка па. Па не, Снежана. И седумте јариња. Доста бе, дедо, бе. Дедо, дедо. Не, да. Снежана и ми вика: „Човече, немој тие се отровни печурки, човече, ти си мое човече.“ И јас сум човече на Снежана и затоа со Снежана вака, снежното човече, тоа сум јас. А, добра беше ова. Абе. Сеа да ви кажам. Јас сум најголем пријател со Дедо Мраз. Вака сме со... Ша, не веруваш дека сум со Дедо Мраз? А, па вака, ние секоја година заедно ги собираме пакетчињата и ги делиме. И дедо ја... Полека, полека, малце, да, застани. Чекај, чекај. Точно. Немој ти сега тука веднаш, јас со Дедо Мраз сум пријател, јас со Снежана, јас со Црвенка па, сите приказни ти се измешани. Знаеш ли, бре, ти, прво и прво, каде живее Дедо Мраз? Е, ја не знам, па сега доаѓам од таму, бе. Кај? Таму е, далеку. Е, далеку, далеку. Таму, на полот. А? Е, да. Е, чекај, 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 да те прашам, кога го спомна полот? Полот на половина. Точно. Така е. Кажи ми ти мене колку пола има земината топка? Топката има два пола. Така ли е? Да. Кои се? Имаш машки и женски пол. Не бе, снежно човече. Како не? Па така не. Па кои се половите? Па има два. Па два пола, па така реков и јас. Има северен и јужен. Ау, да бе, да бе, северен и јужен. Ама има и трет пол. Е, кој е? Метропол. Па таму ќе чекаме со Дедо Мраз нова година. Сите приказни му се измешани. Мене! Северен пол и од северниот пол доаѓа Дедо Мраз. Дедо Мраз. Е, така. Знам, па знам, доаѓа Дедо Мраз. Да те прашам јас тебе, штом толку многу знаеш, како патува Дедо Мраз? Дедо Мраз со Мерцедес. Абе, ја го спремив Мерцедесот и Дедо Мраз. Па Дедо Мраз не иде со обична кола, па не е било кој, Дедо Мраз мора да има добра кола. Па како нашите овие? Полека, мене се ми се чини оти ова снежно човече е лажно снежно човече. Јас сум лажно. Па лажно, Дедо Мраз. Гледај ме мене, еве, јас ќе ти кажам како патува Дедо Мраз. Значи, Значи. Гледај ме внимателно. Ќе ти објаснам убаво. Е, гледам. Дедо Мраз патува. Патува со авион. Не. Па како не, оддалеку? Гледај ме внимателно. Оу. Не му кажувајте, треба да научи. Знам. Значи, Дедо Мраз патува со Со брод. Со Полека, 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 полека. Полека, уште еднаш. Може да патува со брод. Значи, од северниот пол, Дедо Мраз патува со Со сати. Знаеш колку сати му треба од северниот пол да дојде? Па му треба прво да фати авион, па брод, па Леле, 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 леле. Абе, внимавај, внимателно, гледај ме мене, јас ќе ти покажувам. Кажи ме, кажи. Значи, гледај ме, снежно човече. Те гледам. Дедо Мраз патува со Самар, самар, знам, магаре, на магарето самар, на самарот Дедо Мраз одозгора. Така, па како низ Македонија ќе оди, бе? Зашто? Не е точно, ела вамо. Со санка, а камо снег, бе? Па нема снег. Е, вие сте знаеле. Со санка. Абе, да ви кажам нешто. Чекај. Една година, така една година, имаше многу снег. И ја спремив јас санката со сите ирваси, со елените, ја натоваривме со подароци и го викам Дедо Мраз, треба да одиме да ги делиме подароци. Дедо Мраз го нема. А, знам. Каде е Дедо Мраз? Дедо Мраз го нема, се сокрил негде, го нема. И што правам јас тогаш? Правам потера и викам: Потера, потера, Дедо Мраз се бара, пронајди го тато, ќе добиеш злато. Потера, потера, Дедо Мраз се бара, пронајди го тато, ќе добиеш злато. Штом го најдеш, јави, во вреќа го стави, заврзи го цврсто, стегни го со прстот. И го најдов, го донесов и ги поделивме подароците. Е, тоа беше таа година кога лисицата и волчко го прелажаа Дедо Мраз и го сокрија за да не ги даде подароците на децата. Е, да. Добро. Не знам за ова. Не знам. Ај сеа, Ангелче, што ќе ми кажеш ти друго? Човече Снежно, сакаш чај? Сакам чај од мајчина душичка со... Е, да се стоплиш, тоа може да се стоплам. Со лимунче. Добро, а знаеш песничка? Ја дали знам песничка? Па јас сум направил специјална песничка за вас. Ај, ќе ми отпееш? Сакаш да ја чуеш? Да. Готово, може! Не сум веќе, не сум веќе тажно момче јас. Еве дојдов, еве дојдов тука јас кај вас. Не се срамам, не се кријам јас повеќе. Гледајте ме сите, јас сум снежно човече. Убаво е, нели, да не си сам, да бидам јас со сите вас. Убаво е, знам, убаво е, нели, да не си сам, да бидам јас со сите вас. Убаво е, знам. Не сум веќе, не сум веќе тажно момче јас. Среќен сум што сум со вас и со Дедо Мраз. Не се срамам, не се кријам јас повеќе. Гледајте ме сите, јас сум снежно човече. Убаво е, нели, да не си сам, да бидам јас со сите вас. Убаво е, знам, убаво е, нели, да не си сам, да бидам јас со сите вас. Убаво е, знам, убаво е, нели, да не си сам, да бидам јас со сите вас. Убаво е, знам, убаво е, нели, да не си сам, да бидам јас со сите вас. Убаво е, знам. А? А, како пеев, а? Убаво, супер! Па да! Е? Што? Ајде сега. Ајде сега да се одмори снежното човече. Душа нема, мислам. Еве, ќе си легнам овде. Овде на отоманчето. Овде. Снежно човече. Браво, бре, Ангелче, браво. А сега на ред е Ноне. Јас? Да, сине. Бабо, јас не. Е, како не? Не, јас не сакам. Ама ти си мојата омилена внучка. Јас знам дека сум твојата најубава внучка. Ама да. Бабо, бабо, ма. Што бе? Чекај малку. Што бе, чекај? Абе, ова вас ви личи на снежен човек? Снежниот човек, ти знаеш ли бе, огромен е. Ама а ти си скоро колку мене, е. Ама нема снег, мало човече, толку има, толку е. Што сакаш? Добро, добро. Бабо, ако не ми се исполни желбата, ќе бидам тажна. Нема. Сине, баба како што рече, желбите замислени пред Нова година на сите им се исполнуваат. А тебе, сигурна сум тука ќе ти се исполни. Ајде. Што бе, камо? Камо бе, желба? Камо, камо напред. Конечно ти ја чув твојата желба. Дедо бе, баба. Толку долго чекав да ме замислиш и да ме посакаш. Јас сум твојот принц. Знаеш ли колку долг пат поминав низ приказните? Знаете ли вие принцот кај бил све? Не. Ехе, се дружел со Снежана и со седумте џуџиња, со Трнорушка, па Пепелашка ја носел на балот. Мене ќе ме носиш на балот? И тебе ќе те носам. Да? Сега дојдов да ти ја исполнам твојата желба. Тука сум ти јас. Дали некогаш си сакал, дали некогаш си бил влюбен како што сум јас во тебе, кажи ми. Дали за тебе до сега песна некој испеал, како што ја пеам јас за тебе песнава? Тука сум ти јас, кога и да посакаш, во било кое време, знај, тука сум секогаш. Тука сум ти јас, за да не си сама, кога сите ќе си заминат, со тебе ќе останам. Сакам нешто да ти кажам, сакам, но не умеам и полесно е, еве пеам, те посакувам. Можам да ти бидам другар, пријател во неволја и да ти бидам љубовта за која сонуваш. Тука сум ти јас, само тука сум кога и да посакаш, во било кое време, знај, тука сум секогаш. Тука сум ти јас, само тука сум ти јас, за да не си сама, кога сите ќе си заминат, со тебе ќе останам. Тука сум ти јас, за да не си сам, кога сите ќе си заминат, со тебе ќе останам. Епа и се оствари желбата, си доби принц. Да. Види, и тоа како. Она си доби принц, а јас се наљутив и не играм. Па што јадеш толку луто ти што се лутиш цело време, бре? Види, само се лутиш. Чекај, бре, Јовче, баби, не, бабе. Ами шо е, бре, сине, зошто си љут? Баба, ма на сите им се исполнија желбите, а мене ме заборавивте. Па ја, ја. Абе, бабе, па, види, па, нели рековме ќе играме еден по еден? Па ти си на баба машкото единствено. О, убав тој. Ајде, злато, немој да се лутиш. Затвори ги очињата, ама немој да ѕиркаш, бабе. Ајде, со рачињата, така, помисли си желба. Секоја замислена желба пред Нова година се остварува. О, здраво, драги деца. Ништо не ве слушам. А, каде е тоа снежно човече, а? Каде е снежно? Застани! А, тука си, значи. Дојди ваму. Дојди ваму, бе, добро, снежно човече. Што ти реков јас тебе? Дека е поубаво да си дојдам со санки, со елени, а не ти со ракета, со Ама ракета. Нема снег, бе, Дедо Мраз, бе. Па не. Па како ќе одиме со Ама ти знаеш дека јас не знам да возам ракета. Абе, само штрак, трак. Да, е, па само штрак и баб. Добро. Дедо Мраз! Што? Овие не ми веруваат дека сум ја. Кажи им кој сум ја, бе. Ти си снежното човече. А, слушнавте, да, слушнавте ли и вие, бе? Снежното човече. А, не се. Среќа, среќа што имам положено за моторче, и иначе немаше да стигнам. Добро е, дојдов. Но, многу е добро што ги поставивме сите подароци, поделките, така да децата ќе си ги најдете поделки. Така е, ќе си ги најдат. Ама тие што се добри. Тие, да, и тие што имаат многу петки. Е, деца, дали може јас да си ја испеам песната што цело време додека патувам си ја та на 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 на, да, не? Ајде да испеам песната. Ајде. Среќен сум јас, како Дедо Мраз, среќен сум јас, што доаѓам кај вас, со силна ракета по небесен пат. Конечно дојдов во вашиот град. Нова година иде, со неа Дедо Мраз ќе ви исполни желби на сите вас. Нова година иде, иде и кај нас. Ајде запејте сите, весело на глас. Лај, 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 лај. Лај, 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 лај. Лај, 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 лај. Лај, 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 лај. Лај, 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 лај. Лај, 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 лај. Лај, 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 лај. За добрите деца под нивната елка дарови ќе има од Дедо Мраз. Слушајте ја, мама, тато, дедо, баба, зашто само така ќе дојдам кај вас. Нова година иде, со неа Дедо Мраз ќе ви исполни желби на сите вас. Нова година иде, иде и кај нас. Ајде запејте сите, весело на глас. Лај, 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 лај. Лај, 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 лај. Лај, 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 лај. Лај, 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 лај. Лај, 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 лај. Лај, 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 лај. Лај, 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 лај. Лај, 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 лај. Браво, Дедо Мраз, браво! Е, дојди ваму. Јас сега ги спасив овие честитки и ќе морам на овие убави и драги деца да им ги прочитам. А тие што треба да направат, снежно човече? Вака, Дедо Мраз сега ќе ви ја честита Новата година. Така. Сите добри деца и лоши деца, и на мајките, и мама, и на тато, и дедо, и баба, и бато, и на учителките. Така, е, значи. А овие не се потпишани? Не. Вие ќе треба да ги погодите кој ги праќа. Ајде, почнувам. Доаѓам од Пелистер, вечно зелен. Среќна Нова година ви посакува виторогиот, виторогиот. Е, па знаат, бе, ти реков. Ај сега да видиме ова. Еве честитка и од мене, да не речете дека сум влечка. Среќна Нова година ви посакува дебелата сонлива мечка. Абе, алал бе, вие, бе. Па вие ги знаете. Леле, леле, ме гонат, ме гонат, мајко. Морам да брзам, да бегам. Среќна година нова ви посакува кутриот. Волкот. Кој? Не волкот, не волкот. Кој? Зајко, браво. Ај, ај, ја волкот ми. Е, сега. Сега. Овде имате многу честитки од волкот, од Црвенка. Сега е волкот. Сега е волкот. Црвенка, па и Траталија, Спајдермен, Бетмен, Конан и Супермен. Тие сите ви посакуваат многу здравје, среќа и многу подароци во новата 2007 година. Е, оваа честитка, оваа честитка е најубава. Оваа честитка е од мама, од тато, од баба, од дада, од бато, од дедо, стрина, сите тетки и вујна, сите тетки, сите учителки и учители, тие многу ве сакаат, ви посакуваат сѐ најубаво во новата 2007 година и да редите само петки! Петки! Среќна нова 2007 година! Да сте здрави и живи и да редите. Нова година иде, со неа Дедо Мраз ќе ви исполни желби на сите вас. Нова година иде, иде и кај нас. Ајде запејте сите, весело на глас. Довидување! Довидување! Бидете среќни, деца! Довидување! Полека, среќна нова, кажи уште еднаш.